Али. Колку е возвишено чувството кога ве гледам простум, Македонци, браќа мои и сестри мои, македонски народе кој со себе во крвта и во душата го носите името на своите предци и името на своите неродени внуци. Браќа и сестри, Македонци и Македонки, граѓани на Македонија, пријатели на Република Македонија, добра вечер и нека биде силна, убава, возвишена оваа вечер, за да роди ново утро, да роди нов ден, македонски, се македонски. Нека чујат тоа сите оние кои сега се помеѓу нас, некаде и зад нас, некаде скришум зиркаат од овие прозорци, од ова собрание, пред кое стои вистинското собрание на овој наш македонски народ. Еве ме и мене овде, мојата маленкост, Димче Донески, веќе ме најавија, изучувач на мајчиниот македонски јазик и професор по мајчин македонски јазик, кој што го ислушаа повеќе македонски генерации ученици. Овде сум повикан од аманетот на моите предци и од гласот на неродените деца, на моите деца, кои ме повикуваат денес во ова македонско невреме, во ова уште едно македонско премрежје, да застанам овде пред вас и да бидам жив штит за името, за името кое го носиме со милениуми, за името Македонија, за Македонците, кое како светост, како икона го чуваме, од колено на колено го предаваме, од векутума и за навек. Од исконските и древните, за идните и бесконечните, за вечните. Дојдов овде, браќа мои и сестри мои, повикани од гневот однатре, од се она што денес го прават неколкумина поданици, неколкумина безарбетници, неколкумина платеници, среброљупци и еврољупци, неколкумина предавници на родот, на зборот, на јазикот, на крстот и на крстеното ни име, библиска Македонија. Ете, затоа сум и јас дојден овде, како и сите вие. Дојдов заедно да го кренеме, да го извишиме нашиот македонски глас до вишно небо, за да чујат сите и да видат сите, за да видат и оние кои при очи се слепи, и оние кои при уши се глуви, сите да знаат дека оваа земја не е само оваа земја, туку држава со сите нишани, држава на еден исконски народ, народ македонски. Денес одново држава, суверена Република Македонија. Прекрасна, величествена Македонија која памети величествена империја, која памети големи Македонци, која памети бурни векови од памтивек до денес, која памети големи и свети денови низ древната и поновата ни историја. Браќа мои и сестри мои, има уште такви световдени, и ќе има уште такви Илиндени, такви битки во кои одново ќе се роди и ќе се води нашата нова Херонеа. Нашата славна Херонеа, од која денес и денес се плашат атињаните и нивните потомци. нашите јужни соседи и нивните потомци од петиците на душата се плашат од нас, од нашиот херонејски дух и од нас, од нашиот херонејски дух и од нашиот варварин од север, од духот на нашиот предок Филип и неговиот наследник на империјата Александар Трет Македонски. Ете, од тој и таков јунак, кој живее во нас, се плашат тие од нас, од неговите поколенија кои го задржавме и името и татковината. Македонци од Македонија. Такви сме и такви ќе бидеме, такви ќе останеме. Македонски во земја македонска и никако поинаку. Ќе бидеме и ние и Македонија и никако поинаку, зашто таа Македонија вечно опстојувала, зашто таа Македонија одново и одново се откорнувала и пак вивнувала, за да биде и пак да ја биде Македонија на Македонците.